Правото на образование е загарантирано со Уставот, исто како и правото на штрајк. Но штрајкот не смее да биде на штета на децата, а учениците и нивните родители да се држат во неизвестност. Неопходно е раководството на СОНК да го прекине штрајкот, да овозможи учениците да се вратат на училиште, а своите барања да ги остварува во диалог со надлежните институции. Владата веќе понуди конкретно решение, а тоа е зголемување на платите во висина од 10%, односно плати повисоки од 2500 до 3000 денари повработен, и тоа во време на криза. Одбивањето на овој предлог е неконструктивно.